Во Штип и во повеќе други градови низ државава на над 20 локации од утринава во теке голема полициска акција. Се вршат претреси при што се уапсени повеќе лица за шверц на артефакти и предмети со непроценлива културна вредност. Од Министерството за внатрешни работи за телевизија Старија потврдија информацијата и детали најавија по завршувањето на истата.